Мал одмор во основното училиште Ѓорѓија Пулевски. Раздвижени основци ја користат паузата помеѓу часовите, но без да ја играат опасната игра која ја играле веќе неколку денови. Пред само 5 дена во една од училниците се одвивала драма. Децата играле игра во која девојче било фрлено низ прозорец, пошто имала и повреди. Побаравме одговор од службите на училиштето, што се случувало таму во петокот и зошто не е спречена немилата случка. Добивме објаснување дека обезбедувањето во Ѓорѓија Пулевски е ангажирано, но само за да спречи било каква опасност за безбедноста на учениците, која доаѓа од надвор, се оправда директорот на училиштето Александар Филипчев. Законски тој е должен да обезбеди сигурност за време на наставниот процес, а училиштето да има пропишани мерки за безбедност во зградата и дворот. Инцидентот се случил во петокот, а истиот ден од училиштето испратиле записник до МВР, во кој е опишана случката, посочи Филипчев. Тој сепак се сокри од камерите и избегна да даде изјава за новинари, заради тоа што веќе дал свој коментар за една телевизија. Во ваша корист, вие да се оправдате пред и пред родителите, а и пред јавност. Значи, останувате селективен. Според психолозите, недоволно внимание посветено на немалите во домот и подфрлање во родителската грижа е причината за зачестените случаи на ученичко насилство и недолично однесување во училиштата. Самиот концепт на играта не е игра. Туку е тоа нешто што сега покрај возрастните се јавува кај децата, а тоа е садомазохизам. Значи, оние деца кои што ја концепирале оваа игра, кои што фрлаат дете низ прозор, тоа е чисто садистички манир. Девојчињата и другите деца кои што учествуваат во тие игри, тие се мазохистички, со мазохистички склоности, децата се премногу дома сами, родителите се премногу одсутни од дома и тоа е она што родителите не можат да го пружат во првите 5 години на развој за да формираат здрава личност. Сите овие моменти се психопатски елементи што се случуваат во школите како деструктивно однесување. Инцидентот најде само на осуда од Министерството за образование, од каде посочија дека нивни инспектори веќе ги имаат снимките, на кои се гледа како децата ја играат опасната игра. Според Законот за основно образование, веќе 6 години, наместо учениците на задолжително советување одат родителите, на децата кои имаат слаби оценки и ниско поведение.